Пред 10 години на 8 септември беше отворена лабораторијата за диагностика доктор Костурски, откако беше донесен законот за приватизација на здравството во 2003 година. Лабораторијата која на почетокот имаше 3 вработени, сега има 9 вработени, а во овие 10 години направи чекор напред, специализираше свој кадар за биохемиска диагностика. Од приватната здравствена установа доктор Костурски велат дека е стекнале довербата кај пациентите, не само од Битола, туку и од другите општини кои ги опфаќаат Новаци и Могила. Јавното здравство е нешто подразлично од приватното здравство, таму има други нормативи, привилегирани би рекол, и малце потешко и моди во набавката на реагенци, што не е случај во приватното здравство, поготово за лабораториите, каде што мораме да имаме секој ден потребни реагенци за да можат пациентите да бидат ослужени. До сега не се вратил ни еден пациент во овие 10 години, не се вратил ни еден пациент поради немање реагенци или расипан апарат или немање апарат или таква работа. 24 сати сме обезбедени со сервис за апаратите, во секое време доаѓаат од Скопје сервисери, ги поправат, плюс тоа ние имаме дупла постава за секој апарат, имаме уште еден додатен апарат, така да нема проблеми да имаме заштој. Оваа установа има и здравствени услуги од обштата медицина со матичен лекар. Во склоп на поликлиника ПЗУ доктор Костурски, значи, постои обшта амбуланта со клиничка биохемиска лабораторија. Во обштата амбуланта услуги како кај матичните лекари во склоп со фондот за здравствено осигурување со плави картон. Во јули минатата година со работа започна и новата диагностичка лабораторија доктор Костурски, која се наоѓа на улицата Цане Василев. Ова е диагностичка лабораторија во која покрај анализите кои одат со упат од матичен лекар се изработуваат и ни за други специфични анализи, како што се хормони, тумор маркери, една многу поширока палета на биохемиски анализи. Се докажува и присуството на дрога во мокрача. Работиме комплетно анализирање на крвна слика, крвни размазки, значи навистина е на многу поширока палета на анализи. Она што ние како ентитет, односно како квалитет, можеме да се пофалиме во овој град е тоа што нашата лабораторија е лабораторија која е контролирана од надворешна референтна лабораторија. Тоа се стандарди кои оваа установа ги воведе согласно европските препораки.